Да, јас сум пратеник во овој состав и затоа сега реагирам. Ова е нашата можност за реакција со законски решенија. Како обичен граѓанин немав право да поднесувам закони, така да тоа е одговор на вашето прашање. Инаку тврдам дека двата, и Преспанскиот договор и овој договор за добрососедство, се штетни договори, асиметрични договори кои што само бараат попуштање од наша страна, а ништо за возврат. Ја става Македонија во една подредена, во една улога како подчинети во однос на нив. Што не е коректно веднаш на почеток. Две договорни страни треба некоја win-win ситуација да имаат. И за едните да има одредени попуштања и за другите. Да се побара на денешно време од земја промена на име, промена на идентитет, на јазик, и реков во мојата реплика кон вас, неверојатно за 21-виот век. Век во кој што прифаќаме различности од најразличен аспект. Баш секаде се оди со тоа прифаќање на различностите, прифаќање, а нас не ни е дозволено основното човеково право на самоопределување. И ни се спори тоа што е неверојатно. Ама мора да признаеме дека имаме и ние одредена вина во тоа. Да. Ето, тоа е мојот одговор зошто сега барам, а порано не сум побарала.